Денес Небесната и Земната Црква го слави споменот на светиот апостол Тома. Апостол Тома бил од Галилеја и бил наречен Близнак. Поради неговото неверие, Христос доаѓа повторпат да се јави на своите апостоли и ученици и да му ги покаже ребрата и нозете и рацете каде што беше прободен. За да тој, откако ќе поверува, да ја утврди и верата на сите христијани, кои што според неговиот пример може би ќе се утврдат уште повеќе. Иако бил апостол, тој не бил нерационален човек, човек кој по секоја цена верува во чуда. Со ова негово утврдување и ние треба да се утврдиме, дека верата наша не е напразна вера. Таа е вера во воскреснатиот Христос Господ. Кога апостолите одлучиле да проповедаат ни светот, ждрепката нема му се паднала да оди во Индија да проповеда. И тој тргнал по патот кон Индија, повикан од царот Гундафор, за да му изгради велелепни храмови и велелепни дворци. Кога пристинал и се сретнал со царот, царот му дал огромно богатство, за во рок од две години да му изгради згради и дворци. Меѓутоа, откако царот си заминал, апостолот Тома, земајќи ги златниците, земајќи го богатството, тој веднаш го раздал на сиромаси и на оние што им има потреба, што имаат потреба од такво нешто. Затоа, кога дошол царот и побарал да ги види дворците, апостолот Тома му рекол: ти изгради дворци, но ти сега во овој живот не можеш да ги видиш. Царот, нормално разневен од измамата од апостол Тома, го фрла в затвор. Меѓутоа, во меѓувреме умира братот на царот. И кога ангелите му ја зеле душата, го однеле во едно чудно место, каде што имало велелепни дворци. И кога брат му на царот Гундафор рекол: сакам да живеам во најубавиот од овие дворци, ангелот му одговорил: не можеш во најубавиот, оти тоа е на твојот брат. Овој дворец го изгради апостол Тома за него. Тогаш брат му рекол: дозволи ми да се вратам при мојот брат, за да му кажам за оваа голема радост, што апостол Тома му е спечалил. И кога буквално воскреснува, се јавува неговиот брат и му рекол што видел и што чул. Тогаш царот Гундафор, радосен за она што го спечалил апостол Тома за него, го пушта на слобода апостолот. Тој долго време проповеда во Индија, меѓутоа, откако времето се сменило, тој бива прободен од ребрата од сосема друг цар и се представил во Бога. По молитвите на апостол Тома: Господи Исусе Христе Боже наш, помилуј не. Амин.